Заедно со зголемувањето на температурите во источниот регион се зголеми и потрошувачката на вода за пиење. Високите температури од славините во последните 48 часа испуштаат повеќе од 800 литри во секунда. Најголем потрошувач во моментов е Штип. Просечната потрошувачка овој период изнесува околу 16.000 метри кубни или околу 180 до 185 литри во секунда. Минималната потрошувачка за овој период е околу 90 до 95 литра во секунда, додека максималната потрошувачка на вода достигна до 250 литри во секунда. Освен во Штип, рекордни литри се трошат и во другите општини. Во Делчево 120 литри во секунда, Пробиштип 100, Македонска Каменица 35. Иако водата се троши многу, јавните претпријатија засега немаат проблем со нејзината дистрибуција. Имаме доволни количини на вода за пиење, иако нивото на Градечка река постепено се намалува, ние имаме резервни бунари кои што ги вклучуваме по потреба. Сепак, до кога ќе биде вака е прашање. Годинава врнежите ги немаше многу, а реките и браните се под просечното ниво, што значи дека сушен и проблематичен период допрва ни следи. Затоа, трошењето на вода треба да биде исклучително внимателно, за да не се соочиме со суви славини на плюс 40 степени.